Колку пати во животот сте имале неколку лоши денови или само сте биле во лош период и сте отишле на кафе со близок пријател или партнера, тие за возврат ви кажале какви се вашите мисли, таков е вашиот живот. Вистина е дека ничии рози не цветаат во секое време во животот, но исто така е точно дека некои луѓе не ги гледаат оние рози што процветале, па им се чини дека се во загуба. И тука доаѓаме до фамозното прашање: дали навистина мислите не го одредуваат животот? Токму на оваа тема поразговаравме со нашите јавни личности. Ги прашавме какви се нивните мисли. Еве што ни кажаа. Па во моментот претпоставувам како на сите, нели? Све нешто слушаме негативни моменти, не сум негативец по природа, сум многу реален и на проблемите баш им влагам директно. Но мислам дека ќе биде подобро. Гледам многу несрекни луѓе, несрекни лица, што не било порано. На стапите сум гледал баш срекни луѓе, весели луѓе, некако се помалку ги има тие, но се надевам дека духот ќе се врати на човекот и дека ќе живее подостоинствено. Абе има некоја логика, ама ми се хаос у глава, така да животот не ми е хаос. Па не знам, не верувам во тоа, не верувам. Може и сум првиот човек што не верува во тоа. Да, дефинитивно. Има една поговорка, нели, англиска, вика where focus go, there energy flows. So, значи, како размислуваме, тоа и ни се случува. Најмногу. До пред некоја година не, ама од пред некоја година го сменив, ама тоа некоја друга прилика ќе разговараме на таа тема. Да, се сложувам тоа дефинитивно, затоа што ние самите го манифестираме и лошото и доброто, го привелекуваме всушност. Да, секако да. Money on my mind. Апсолутно да. Но мораш едноставно и да поминеш. Многу луѓе поминуваат лош период, знаат често мене да ми се обратат како личност која што нели поминала некои може би лоши ситуации, како да го надминам тоа. Можеш да се тргнеш од некоја лоша ситуација и да се исчистиш, за да можеш да се полниш со позитивна енергија. Јас се водам секогаш така. Едноставно треба да си дадеш на себе си рака. Самиот мораш да подадеш рака, затоа што никој нема тоа да го направи друг. Можам да кажам дека со оваа реченица сум израснат, заради тоа што ако мислиме позитивно, ќе ни се дешаваат позитивни ствари. Тоа е основното правило за секој човек. Што и да работи, која и да било професија. Тоа е точно 100%, иако до неколку години не верува во тие длабочини, во тие величини на самиот збор. Си велиш како па да не, ќе размислувам позитивно и ќе ми дојде. Реков, што е тресење глупости, нема врска, но кога ќе напишеш некоја реченица на некој лист и кога ќе го ставиш на зид или на фризер и кога ќе гледаш у него и кога ќе веруваш во тој збор и ќе го повторуваш, значи таа 2012-13 година со тие зборови се случија чуда. Од дете, од стан, од коли, значи чуда се случуваат кога човек верува во еден, можда е необичен збор, али кога се верува во него, се случуваат многу големи битни работи. Сигурно, мислам дека многу работи сами си потикнуваме да се случат, дали преку мисла, дали преку индиректно некоја постапка што сме ја направиле. Сметам дека со поведри мисли ќе ни следи и поведро време и не треба многу да обрнуваме внимание на негативни работи, затоа што негативното ќе ни се врати. Да, периодов читам многу книги за самосвест и баш тоа и го размислувам дека не само какви ти се мислите и многу треба да пазиме што зборуваме, бидејќи секој збор кога ќе го изустиме веќе влага во физичко, значи има физичка енергија и со тоа привлекуваме и многу е битно дали ќе зборуваме добри работи или ќе зборуваме дека ни е постојано нешто ни смета, нешто ни е лошо и бидејќи така ако збориме само лоши работи ќе ни се случуваат, а со цела своја свест и ако веруваме дека ќе ни се случува секој ден добро, па и ако и времето не е добро, да си кажеме супер, ова е време инспиративно, може да направиме нешто добро, да ни инспирира да направиме нешто добро и тој ден ќе ни биде убав, така да нема лош ден.
Треба да сме благодарни на Бога што сме живи и здрави и што се будиме секој ден. Моите мисли навистина се многу чисти. На никого не му посакувам ништо лошо, си го гледам својот живот. Моите мисли се светли, моите мисли се позитивни. Таков ми е животот, таква енергија давам, без разлика што ми се случува, дали поминувам низ бура, дали поминувам низ некое разочарување или што и да е, јас сум секогаш позитивецот. И она човече во друштво кое секогаш ајде, ќе пееме, ќе играме, ќе правиме што ќе правиме. Така да. Тоа е многу точно какви ти се мислите, меѓутоа многу луѓе не знаат да го не знам како да кажам, не знаат да го сватат точно што значи тоа какви ти се мислите. Значи тоа е во буквална смисла, во секој момент на тоа што размислуваш, макар и кога ти се дешава нешто лошо, ти кога размислуваш лошо, привлекуваш нешто уште полошо да ти се деси. И многу е тешко во такви моменти да ја смениш мислата, да размислуваш на нешто позитивно кое што ќе ги поправи сите други работи. Мислите, расположението и жилбите ни го водат животот. Со какви мисли се занимаваме, таков ни е животот. Ако мислите ни се мирни, тогаш има мир во нас. Ако во себе носиме негативни и пиколни мисли, тогаш нашиот внатрешен мир се уништува.